Мојата проценка од оваа позиција на која се наоѓам, кај што можам да ги гледам процесите и информациите од еден друг аспект и да имам и повеќе информации од просечниот граѓанин, кој си има други приоритети во животот, е дека стратешката насока и при евентуална промена на власта нема да се менува. Затоа што македонските граѓани знаат дека алтернативата на ова што ние го нудиме, тотална изолација на државата од евроатлантските интеграции. Значи, Македонија ќе биде на маргините на Европа, со перспективи никогаш да не стане дел од Европската Унија. But following the polls, one might conclude that the opposition, the current opposition, might take the power after the 8th of May parliamentary elections, and that's gonna be for sure a period at the end of that very long sentence speaking about European Union integration.